rouge. Couchez avec moi. Voulez-vous coucher avec moi? Avec moi ce soir? Oh, voulez-vous coucher? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Стари, стари. Добро. Стари, ова. Ма не сме успел да. Стари, ова е плячка, стари, стари. Ке те, старуј, одма тука. Кај се парите, кажи? Кои пари, бе, чекај? Кажи, кај се парите, ова е професионален чатал, ке ти разнесам и глава и органи унутрашни, се ке ти. Кај се парите? Од таму кај што е долни веши, има еден шкаф, брца. Брцав, нема, нигде нема. Кај се парите, нема, нема, таму ги чува ова мојава парите, 100%. Нема нигде, старуј, кај се парите, биди искрен, биди поштен, нема да се со сила да разговараш. А таму по унезината соба под душек, виде ли? Која? Видов, нема, нигде нема. Е, па не знам. Ај, стани, растони се, немој многу, не знам, држи тука бабтета вода, немој да те разнесам и глава и органи со чатал, со се. Чекај, бе, чекај. Ти па како би влезе на препате, бате? Кажи кај се парите, кажи кај се парите, нема више време. Слушај, онаму виде ли онаа сликава таму? Таму ми е сефот позади, од 6284. Да, што ти личам ја, бе, бутав, ти шо мислиш, ја прв пут плячкам, и сефови сум ти отворил и се, немаш пари, бе. Абе, кажи кај ги, не е могуче. Кажи кај ги криете парите, да, нема, ќе те убијам после, ќе видиш. Таму се живи, мајка, и пари, се што имам, се е таму, човече. Па нема ништо, нема, како? Мора да ти се на некое друго место. Дај, нема смисла сега да со убиства да се расправаме, да не. Чекај, да си јавам ја ова, мојава. Да не вртиш у полиција. Не, бе, полиција. Сигурно? Ех. Ало? Кај си, бе, ти? Едвај чекаш ја да требнам и да шмугнеш. Слушај, кај се парите од сефот? Што? Што ти вика? Што ти вика? Па ти нормална ли си, бе? А как па ми дојде човек, сега ја тука се брукам, банка пари немам. Што ти вика? Ги дава на сестра ѝ. Па ти нормален, па ова не ти е прв пат, тебе, бе, на сестра ти. Кажи да, што не давам ја на брат ми? Кажи да не те лаже дека ќе те убијам. Кажи дека ќе те убијам. Слушај, абе, кажи кај се парите, ќе му тепа со професионален чатал хром диоксид прва класа. Металка, сам го праев. Кажи. Ручни ратамори ќе ме убие на лице место, ало. Злато? Не, нема пари кај сестра, нешто сакаш злато, таква работа. Ти нормална ли си, море, злато, кај ќе го носе злато у 3 сатот вечер? Кај ќе го продавам, кај бе, ми требаше кеш со злато. Ајде, ајде, ајде. На сестра ти. Што ти вика, што ти вика? Ајде, снаоѓај се. А за чаталот ти рече нешто? Рече, ако е стварно ручни рата, да ти го купам. Абе, мене не ми е за продавање, оние ручни ратали. Не го продавам. Ами нема пари, бе, ме дупе, знае оти немам пари, затоа ми вика така. И шо да правиме сега, нешто чаре? Абе, шо, чаре? Дај да свртам јас некој телефон да видам од некој пријател. Кај ќе ги будиш се у полноќ и ти, нема ништо. Чекај, само еден да видам овој, мислам дека ќе земам некој динар. Претплатникот. Не бе, ништо, си бегам ја, ви се. Дери ме, чека, ти по одма се откажуваш да ме бабај. Добро бе, не повишувај тон. Пе! Е, па дај нешто пари, ај, ако имаш, ако не, бега нешто. Чекај, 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 ќе ми текне нешто. Слушај, а да ми даеш ти мене 1000 евра на заем, ја до петок да ти ги вратам. Среда, петок, два дена. И што е тоа? Ја нема да имам профит од тоа, ќе бидам на свое. Како ќе пријавам ја у фирма тамо промена, јас сум на проценат, и ако не ми ги вратиш, ќе треба да те убијам после. Ама чекај, што мора да знаат што? Абе, ајде, не ми изведувај тука глупости, ајде. Ни злато, ако даеш злато, кај ќе го шиткам? Нема ни техничка роба, ништо, само со кеш работиме ние. Ајде, молим те. Абе, чекај, бе, чекај, чекај, слушај. Слушај, сега што се обркав, јас се обркав. Презел си за дикате. Молим те, жити мај, не кажуј на никој за ова. Може ли? Дека имаш среќа што не сум од тие што јадат говна, иначе, ајде, вакви резилаци, мислам, ја у милион куќи имам бидено, ама ова е. Те разбирам, дечко, ма разбери ми ти, молим те, молим те. К15!